Државата не успеа да ги заштити животите на двајцата притвореници. И за ова треба да има одговорност. И не само од оние структури на ниво на позорникари или луѓе кои што се грижат за безбедноста на затворениците во притворското одделение, во затворот, во притворот Шутка, туку треба да сноси конечно одговорност најповиканиот за сето ова, премиерот, деспотот Зоран Заев, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и министерката за правда Рената Тренеска-Десковска.